Председателството на Синдикатот на образованието, науката и културата ќе се приклучи кон штрајкот со глад на тројцата професори од економскиот факултет при Штипскиот универзитет Гоце Делчев, ако до крајот на неделава надлежните државни инспекцијски служби по нивниот денешен повик не ја утврдат фактичката состојба во врска со новонастанатиот проблем на професорите, што е главна причина тие од викендов да стапат во штрајк со глад. Председателството му предлага на председателот на СОНК да свика итна вонредна седница на председателството, каде што ќе донесеме одлука и целото раководство, односно целото председателство на СОНК да се приклучи кон одлуката за штрајк со глад. Во денешната писмена реакција на универзитетот на денешната пресконференција на председателството на СОНК информираа дека надлежните инспекцијски служби од почетокот на изминатиот викенд се присутни во просториите на именуваниот факултет, каде ја чешлаат потребната документација. Ставот на универзитетот за овој проблем ќе се базира врз конечното решение на надлежните државни инспекцијски служби. Во меѓувреме, доцентите Крсте Шајновски, Маргарита Мартиевски и Александар Костадиновски во оваа просторија на регионалниот СОНК Штип го продолжуваат штрајкот со глад без намера да се предомислат. До крај, додека не се издејствува почитување на член 132 од Законот за високо образование. Тој вели, изборот во повисоко звање го врши наставно-научен совет врз основа на оценката во рефератот. Тројцата доценти се решија на ваков радикален чекор од кокоминатиот петок. Наставно-научниот совет на факултетот согласење не ги прифати предходно позитивните оценети нивни рецензии за избор за воредни професори, што за нив е сигнал за нивно можно бркање од работа.